molitva, pokajnička, prosti mi. Se otkažav od grevo smrte, tatko moj, nebese i slovo Božjo mi isprati. Sino svoj Isus da me spasi, Bogorodem vo tebe su, tatko moj, nebese, tatko moj, nebese, se vraćam pa. Se vraćam pak kaj tebe, da prostovam me nauči, si te dagi ljubam kako ti, če da Boži si te smevo ljubov ta, tatko moj, nebese, i milost Božja me obleja, miro svoj mi go daruvaš, su si od razum srce duša, Oče naš koji si na nebesada, da se sveti ime to Tvoje, da dojde carstvo to Tvoje, da bide voljata Tvoja, kako na nebo to, tako i na zemljada. Lebot naš nasušen daj ni go i denes i prostini gi dolgojite naši, kako što i nije im gi prostuvame na našite dolžnici. Vidite, во Господовата молитва е содржана целата Библија. И простини ги долговите наши, како што и ние им ги простуваме на нашите должници. А дали им ги простувате? Дали им ги простувате? И не поведи во искушение. Значи, човек го искушува неговата поход која го влече и мами. Евангелие, послание на апостол Јаков. Зашто Твое е царството, царството е Негово, и силата кое е царство, небесното царство. И силата е Негова, која сила, Божијата сила. Твое е царството и силата и славата, која слава, Божијата слава. На едно место Бог вели, Отецот Небесен, не примам слава од луѓе. Вие примате слава од луѓе. Јас не ја барам својата слава, вели Исус. Има друг што ја бара и кој што ќе суди. Прво послание на апостол Павле до Коринтијаните. После главата 13-та глава за љубовта, да зборувам на сите човечки јазици, е 14-та глава. Инаку Библијата не е пишувана во бројки, туку тие ги направил човек. Човечка мудрост, за да може да ги цитираат стиховите, некој пред нас разбрал дека во Библијата во секој дел е содржана целата Библија, како во молитвата Татко наш, Оче наш, е содржана целата Библија. Во 6-та глава на Матеј, Исус вели, молете се вака, Татко наш, Татко наш, Татко. Значи, ние зборуваме за Отец, не зборуваме за Бог, за Татко. Татко. Видите, детето има татко. И ако детето го слуша својот родител, тоа ќе има заштита и таткото ќе го изведе на пат до полната возраст на Христовото, на Христовото, на Христовото исполнување со љубовта Божја. Значи, татко наш, татко не е само мој, него е наш на сите. Тогаш сме сите чеда Божји, но сега сме синови Божји на земјата, бидејќи сме спротиставени на Бог. Овде сме во едно училиште за љубов.
ova zemlja, dolina na senka smrtna. За Исус се вели првороден, првороден од мртвите. Интересно, значи Бог толку ве возлюбил, кој знаете тој стих од Јован, го цитираат сите цркви. Но дали го разбирате во срцето? Бог толку ве возлюбил, самиот во Исус Христос се овоплоти во човек, бидејќи во Исус е присутен, е видлив, се присутен е. Односно е присутен Севишниот Бог, нашиот Бог Отец. Со сета негова полнота. Значи не е си од во него, него Исус како битие, како син човечки, слезен ангел, овоплотен во Марија, без семено. Станува човек и првороден од мртвите. Значи, Евангелие по Јован, ако некој не се роди од озгора, ние зборуваме да се родите во Бог, не да се родите во тело. Значи, роден во тело, синови човечки, првороден од мртвите е наречен Исус. Значи на земјата сите се мртви, ако не се родени во Бог. Духот е тој што оживува. Телото ништо не помага. Стремете се кон љубовта. Стремете се кон љубовта. Прво послание на апостол Павле до Коринтијаните. Луѓето одат во цркви, мислат дека се христијани, разни деноминации поделени, иако во Библијата добро пише дека црквата е една. Едно е телото Христово, тие се поделиле. Сега, кој не е во право? Исус погрешил што рекол дека едно телото Христово? Или црквите се грешни? Бидејќи се поделиле на три големи деноминации и други подврсти. Католици, православни, протестанти. Католиците имаат еден папа, имитативно, Бог представник на земјата. Православните се поделени по национална основа. Што е абсурдно, а протестантите почитање на Библијата. Ете, ова вистински настан, еден пријател баптист, кога го сретнав на семинарот на Лоренс Ново село Скопје. Словото убива, а духото животворува. Словото убива, интересно, а духот, значи духот е тој што оживува, телото ништо не помага. Баптистот бил во Пентакостна црква во Австрија. И одеднаш почнале сите да зборуваат на разни јазици. Значи, стремете се кон љубовта на разни јазици. 14-та глава, прво послание на апостол Павле до Коринтијаните. Стремете се кон љубовта, ревнувајте за духовните дарови, а особено да пророкувате. Разните религиски заедници Исус го нарекуваат пророк, пратеник од Бог, се согласува дека е пратен. Оти оној кој зборува на јазик непознат, тој не им зборува на луѓе, туку на Бога, бидејќи никој не го разбира, а со духот кажува тајни. Значи, еден баптист од Скопје во Пентакостна црква харизматска во Виена, и таму баптистите не зборуваат на јазици. Значи, ова што го пишува овде. Има слика кога апостолите се исполниле со Светиот Дух, почнале пламени јазици над главите и почне да зборуваат на разни јазици. Рахмаси хиндарахам беререрахан, зашто пишано е тоа, јах стихам бихаререрахам берелехте сен, нема поголемо величие од оној што создал се. Значи, почне да зборуваат на јазици, рабабаба, ракатакама, лабара, ракапара, расапара, рабара, и сите почне да викаат, и тој во еден момент се исплашил и низврата ја напуштил црквата. Тој е вистински настан. Кенет Хегин, интересен проповедник од Америка, кој кажува за баптистите, тој поранешен баптиста, потоа станува, како да речеме, харизматик. Луѓето ги имаат потреба да ги именуваат црквите. Или Пентакосна црква на Светиот Дух. Црквата на Светиот Дух. Интересно, кога црквата е една, тој вели баптистите кои веруваат дека крштевањето е се. Вика, влегуваш сув грешник, излегуваш воден грешник. Ништо не си направил со обредот. Суштината е да се родиш во Бог. Значи, апостол Павле, но тоа се теми кои можете да ги научите по патот. По патот, зашто Исус вели, јас сум патот. Патот, ако сте во Исус, вие треба да врвите по неговиот пат. А кој е тој пат?
И кај патот го знаете, им вели Исус, а еден од апостолите му вели, патот не го знаеме. Уште ли не си ме познал како патот не го знаете? Покажи ни го Отецот и достание, му вели Исус. А Исус, па му вели Филип на Исус, а Исус му одговара, уште ли не си ме познал, Филипе? Уште ли не си ме познал, брате? Јас сум во Отецот и Отецот е во мене. И кога Исус го вели тоа, евреите земаат камења и сакаат да го убијат. А потоа им вели, богови сте, синови на Севишниот. Пишано е од 10-та глава на Јован. Значи тој објаснува дека сите ние сме родени во Бог. Сатанат и неговите демони се паднати ангели и демони фрлени на земјата. Тој е првиот греф. Вториот греф, Адам, му се дава можност да се врати во покорност, непослушност кон Бог. Нели, сатаната, спротиставен, дуоволос, дјавол, дуоволос, дволие, своје волие, а таму пишува, како што реков, значи во првата молитва, дека во секој делче, парче од Библијата се содржи целата Библија, вели нека биде волјата твоја, не вели дуоволос и мојата и твојата волја, дјаволос. Значи, волјата Божија. Зошто? Затоа што ние сме се спротиставиле на Бог и овде сме да научиме да љубиме. Зашто ако љубов немаш, 13-та глава, ништо, ништо не сум, и ти ништо не си. Значи, оти оној кој зборува на јазик непознат, тој не им зборува на луѓе, туку на Бога. Бидејќи никој не го разбира, а со духот кажува тајни. Тајни, Бог крштева во Дух Свети, да се родиш во Бог, треба да си во законот на љубовта. Ако вие ги возлюбите моите слова и ги почитувате моите заповеди, Исус вели, ке го помолам Отецот Небесен. Тој ќе ви испрати друг утешител, Духот на вистината, Светиот Дух, Духот на мојот Отец, значи Бог е Дух, Бог е Дух. И тие што му се поклонуваат, треба да му се поклонуваат, да го слават во Дух и вистина. Кој зборува на непознат јазик, тој се поучува сам. А кој пророкува, тој ја поучува црквата. Значи, во католичката и во православната црква не се зборува на јазици, во петнакосната, во харизматските цркви се зборува на јазици, во протестантските цркви не се зборува во сите. Некои зборуваат јавно, некои тајно. Например, во пентакосната црква, во Перт, романска пентакосна црква, станува сите изборува на јазици. Не беше ова како во Австрија, што го исплашиле братот баптиста. Значи, убаво е пишано дека телесниот човек не го разбира духовното. Духовното не го разбира, за него тоа е безумство. Би требало да разбереме дека Библијата е духовни закони, духовни изрази, духовен систем на љубовта. Мерка за телесност. Ако кај вас има завист, кавга и неслога, зборува за црквите, се уште сте телесни, мали деца во Христос. Апостолот Павле вели, но јас би сакал, а преку него вели Отецот, сите вие да зборувате на разни јазици. Па дури на ангелски има еден стих. Има ангелски јазик. Татко мој, ти благодарам за се. А уште повеќе да пророкувате. Оти кој пророкува е поголем од оној што зборува јазици, освен ако и ги толкува. Трахми сихин, алахам бурухум биста лахајан. Вие, овде, на земјата, рахма сих тараман дирехан, не сте тука, за да си живеете по собствена волја. Рахта сим бира рахам бардај, туку, во слободна волја, да се вратите назад, да го изберете самиот Отец Бог, преку Исуса Хрихалам бира рахте сим. Освен оној што ги толкува. Та црквата да добие поука. А сега ако дојдам при вас, браке, и ви зборувам на разни јазици, а сега вака, каква
polzake imate od mene, koga ne bi se objasnila bilo so otkrovenije ili so poznavanje, bilo so prorokovanje, bilo so pouka, jedna druga crkva. Oda mi site, site prorokovat, da ti prorokovam, brate. Što da mi prorokuvaš? Ja si imam ličen odnos so Bog i Bog mi kaže što da pravam, moj otec. Tatko moj, nebesen. I nema potreba nekoj da ve uči, bideki samo to pomazanije ke ve nauči na se prvo Jovanovo. Treba da se vnimava, znači da se ispituvat duhovite, da ne počnat site da prorokuvat i da vleze gatački duh, zašto što štom se formira crkva i zajednica, vednaš duhot na Antihristu dolađa. I bezdušnite predmeti kako guslata, svirkata što davaat glas, ako ne davaat razni glasovi, kako ke se razbere što se sviri ili što se gudi. Da li vi razbirate zašto ste ovde i zašto go čitate Sveto pismo, zašto odite u crkvi na liturgiji bogoslužbi, zašto pejete i go slavite Isusa, potom pijete apčinja za smirovanje. Mirot svoj vi go davam, zašto ste bolni, jadete i pijete nedostojno. Da se bide hristijanin podrazbira da se postapuva kako Isus, da se usovršuvate vo ljubovta. Oti ako trubata ne dava razbirljiv glas, togaš koj ke se gotvi za bitka? Oti ako trubata ne dava razbirljiv glas, koji ke se gotvi za bitka? Nije sme ovde od duhovna bitka. Treba da razberete, дека сами не можете. Овој свет го владае сатаната. Тој ви наметнува мисли, односи, постапки. Тој ве тера да мразите, да крадете, да лажете, да се спротиставите на Бог, да не верувате во Бог. А горе го имате Отецот Небесен, го испрати својот Син Исус Христос. Исус Христос, кој ви дарува живот вечен, ви ги зема гревовите, болките, болестите, својата крв ја пролеа за секој од вас и ве повикува, дојдете при мене сите изморени обременети и јас ке ве успокојам, вели Исус. Не сте дојдени, како што зборувавме предходно на јазик овде, да си го живеете собствениот живот, да си уживате туку во свесна состојба, да го изберете Исус и да се вратите во Царството Божјо, во Духовното Царство, во Царството на Љубовта. Така и вие, 9 стих, 14 глава, 1 Коринтијаните, ако со јазикот свој не изговарате разбирливи зборови, зборува за Светото Писмо и зборување на јазици. Што полза ако зборувате на јазици, ако ги плашите луѓето како баптисто, што сте го исплашили пентакосни? Или ако доаѓа некој друг и ви кажува дека Дерек Принс пеат во слава Исус, една докторка му вели сите пијат апчиња за смирување, пентакосна црква. Знаете да се прими Исус подразбира да се биде во војна за души. Овој свет го владе сатаната, вие се овде да се борите, да станете ловци на луѓето, ги донесете до Исус, да го изберат Исус и да изберат живот вечен. А сведоштвото е ова, 1 Јованово, дека Бог ни дарувал, Бог, Отец ни дарувал живот вечен. Овде се смртни, умирате. Бевме во еден старски дом со мојата сопруга. Што да им кажам на луѓето? И им реков, вие сте сега во поодминати години, ништо не ви значат титулите, кој ќе паднете со телото, нели? Парите, предавате се. Кога ќе се представите пред Бог, знаете дека ќе умрете еден ден. Но Исус ја победи смртта, ништо не можете да однесете. Ништо, ништо. Голи доаѓате, голи заминувате, само ги носите делата на љубовта. Простете и ќе ви биде простено. Повикајте го Исус, предајте му се во негови раце, молете се за ближните, молете се за непријателите. И тогаш човекот сваќа дека ништо не значи овој свет, брзо ќе помине, како миг поминува. Прашајте некој постар човек, ќе ви рече животот ми помине, како миг разочаран, разочаран, осамен, ако не го спознал Бог. Така и вие, ако со јазикот свој не изговарате разбирливи збори, пото тие се кренаа, пеевме, го славевме Бог. Го повикав Исус за нив. Исусе, Исусе, го повикувам Твоето име, влези во секое срце што ги слуша овие слова со власт и сила. Така и вие, ако со јазикот свој не изговарате разбирливи зборови,
Како ќе се разбере она што го зборувате? Ќе зборувате во ветер. Зборување во ветер. Во светот има кој знае колку разни зборови. И ниједен од нив не е без значење. Не заборавајте дека самото слово е Бог. Бог слово, натопено со крвта. Словото ќе ви суди еден ден. Исус е словото. Самиот Отец живее во Исус, присутен во Дух. Видлив за нас во Исуса, бидејќи Бог никој не може да го види, тој е непристапна светлина. Живее го непристапна светлина. Ако пак не го разбирам значењето на тие гласови, тогаш за оној што зборувам ќе бидам странец, и тој за мене туги не зборува за зборување на јазици, но и за Светото Писмо. Така и вие, бидејќи сте ревнители за духовните дарови, грижете се да ги добиете во изобилност. Дарови, предходно зборувавме во 12-та глава, за поука на црквата, дар на вера, дар на мудрост, дар на знаење, дар на исцерување, дар на правење чудо, дар на зборување јазни јазици, дар на толкување јазици, дар на пророкување. На колена во молитва покајничка прости ми, се откажав од гревот смрте, татко мој небесе и Слово Божјо ми испрати, Сино Свој Исус да ме спаси. Богороден во Тебе сум, татко мој небесен. Татко мој небесен, се враќам пак кај Тебе. Се враќам пак кај Тебе. Да простувам, ме научи, сите да ги љубам како Ти. Чеда Божји сите сме во љубовта, татко мој небесен. И милост Божја ме облеја, мирот свој ни го даруваш. Со сиот разум, срце, душа, вера.